По воведувањето на мерките за спречување и ширење на коронавирусот во саботата и во неделата, граѓаните го доживеа најдолгиот полициски час. Посебно вчера денот ни се виде подолг со промената на сатот. Половина час по стартот на полицискиот час тргнавме во обиколка низ градот. Поминавме низ центарот на Битола, на булеварот 1 мај, улицата Партизанска, на градското шеталиште, во детскиот парк и широк сокак. Мир и тишина, незапаметена во Битола. Парковите без детски джагор, улиците без сообраќај. Можеше да се забележат само полициските возила кои што го контролираа градот. Тишината ја нарушуваа само птиците, жуборот на реката Драгор и фонтаните. Во изминатите 24 часа на ниво на СВР Битола, под кој што спаѓаат градовите Битола, Прилеп, Ресен, Демирхисар, Крушево и Македонски Брод, 35 лица не ја почитувале мерката полициски час, сите во категоријата останати граѓани. Од нив мерката полициски час не ја почитувале 11 лица од Битола, 19 лица од Прилеп, 2 лица од Ресен и 3 лица од Крушево. Во Демирхисар и Македонски Брод нема прекршување на полицискиот час. Од страна на полицијата, 4 лица од Битола биле опоменети, 3 лица од Прилеп и 1 лице од Крушево. Од СВР Битола информираат дека со решенија за изолација има 3 нови лица во Прилеп. На ниво на СВР Битола во самоизолација се 648 граѓани, од ниво Битола се 256, во Прилеп 222 лица, во Ресен 68, во Демирхисар 36, Крушево 18 и во Македонски Брод 48 лица. Според статистиките на МВР, во текот на изминатото денонотие на територијата на државата на 109 лица им се издадени решенија за изолација, а 112 лица подпишале изјави за самоизолација. Од страна на полициски службеници извршени се контроли над лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека едно лице во самоизолација не било затекнато во својот дом. По однос на забраната за движење во текот на изминатите 24 часа, евидентирано е дека на ниво на цела држава 242 лица не ја почитувале забраната за движење, при што приведени се 95 лица, опоменати се 37 лица, а за останатите се изготвени записници. Од денес до петок, согласно владината одлука, полицискиот час е од 21 часот до 5 часот наутро.